Во чест на 20-те години македонска државност и независност, вечерва за прв пат ќе биде изведена и свечената песна „Македонија“ на авторот Кире Костов, за која што стиховите ги создаде Миодраг Врчаковски. Со гласовите на дваесетина реномирани интерпретаторски имиња на македонската музичка сцена, заедно со хорот на Македонската опера и балет, заедно на сцената со Македонската филхармонија, танец и сите оние присутни илјадници, илјадници граѓани на плоштадот Македонија во Скопје. Навистина импресивно, со овој споменик, фонтана, практично Македонија му се одолжи на Александар, па и на сите граѓани на Република Македонија, чие име Македонец и ден денес сите го носиме во нашите серца. Александар Велики или Александар Македонски бил крал на Македонија од династијата Аргеади, еден од најуспешните војсководци во историјата на човештвото. По освојувањето на старогрчките градови држави под водство на неговиот татко Филип Втори, Александар ја покорил моќната Персиска империја, вклучувајќи ја Мала Азија, Сирија, Египет и Месопотамија, и ги проширил границите на Македонија дури до Индија. Александар спрема освоените култури се однесувал со почит, воден од мислата да создаде светска држава. И еве, почитувани, во овие моменти официјално е пуштена во употреба фонтаната „Воин на коњ“. И нема што да се коментира, сликата доволно кажува за извонредното дело на мајсторите од Фиренца, за овој грандиозен споменик кој е со висина од 26 метри и тежина од 30 тони. Добро вечер, Македонци на Македонија. Многу ми е драго што ве гледам во толку голем број на овој ден кој е посебен за мене, за вас и за цела Македонија. Денес празнуваме 20 години од постоењето на нашата татковина. На овој ден, пред 20 години, на ова парче земја, народот одлучи дека сака Македонија да ја види како суверена и самостојна држава, која понатаму ќе прерасне во голема европска држава. 20 години подоцна, дами и господа, ова е Македонија. Модерна, суверена, независна и со право Европска Република Македонија. Во овие 20 години како зрееше нашата татковина, растевме и ние. Растевме со многу детски песни, песни кои ги пееме и денес, а ќе ги пеат и нашите деца. Како што созревавме, ги слушавме и пеевме песните на многу македонски музички ѕвезди, кои што и денес се дел од нашата естрада. Денес, во чест на независноста на Македонија, а благодарение на Агенцијата за млади и спорт и Владата на Република Македонија, ќе го слушнеме најдоброто од Македонија. Во изминатиот период, Македонија, односно вие, имавте можност да гласате, да избирате, или подобро кажано, да гласате за 20-те најдобри песни кои оставиле белег во овие 20 години независност. Но пред да го слушнете најдоброто од Македонија, ми претставува огромна чест да ја најавам химната која беше создадена за оваа свеченост од маестро Кире Костов, а ќе биде изведена од Македонската филхармонија, хорот, танец и најдобрите македонски музички ѕвезди.